Екипите на Металург, Вардар и Работнички од Скопје и домаќинот Кромак од Тетово беа дел од денешниот турнир во ракомет за пионири во организација на Македонското хрватско друштво од Тетово. Турнирот се одржа во спортската сала на Средното економско училиште „8 септември“. Денешниот повод е 14 години од постоење на Македонско-хрватско друштво и секако започнување со школата за рукомет, која беше до минатата година школа, која оваа година прерасна во рукометен клуб, кој работи надвор од нашето друштво, кој секако ние го поддржуваме. И по тој повод ние решивме да организираме турнир. На денешниот турнир освен нашиот клуб од Тетово Кромак, гостува Металург од Скопје, Вардар од Скопје и Работнички од Скопје. Заинтересираноста на младите за спортување беше и причина за ракометната секција да прерасне во клуб. Школата за ракомет ја посетуваат деца од 2000 година нагоре, па брои повеќе од 50 члена. Децата сакаат да играат и сакаат да се натпреваруваат, бидејќи кога беше само секција, си родителите вика кога ќе се прерасне во клуб. Така дојде време и прерасна клуб кој работи надвор од нашето друштво. Македонско-хрватското друштво брои повеќе од 100 членови. Тие постојано добиваат поддршка и помош од Хрватската амбасада во Скопје за реализација на различни проекти, како што и формирањето на ракометниот клуб Кромак.